Причина за вонредни избори нема, бидејќи владата има поддршка, јасен концепт и целосно усогласена програма за стратешките определби. Ако го погледнеме легитимитетот на оваа влада, таа има и поголем легитимитет во однос на претходната, со оглед на тоа дека 64 пратеници ја поддржуваат, дополнително и уште една политичка партија, тоа е партијата Алтернатива, што значи дека одговорот на вашето прашање во една реченица е дека имаме влада со целосен политички и легален легитимитет и влада која што има партнери кои што има целосно усогласена, транспарентно направена и споделена со јавноста владина програма која што ги вклучува клучните програмски определби на сите владини партнери. Оваа изјава на Ковачевски е најнова потврда дека на барањата на Мицковски за вонредни избори нема да попушти и дека изборна опција е 2024 година. Во меѓувреме, Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ донесе одлука за институционална блокада на собранието, а на Ковачевски му дадоа рок од 5 дена за договор со Мицковски за датумот за вонредни избори.